Почнувајќи од 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, по зелените терени во Источна Македонија ќе започне да се тркала фудбалската топка во рамките на Третата лига. Познавачите на состојбите и оние што ги следат подготовките на екипите најавуваат возбудливо и до крај неизвесно првенство, во кое за највисок пласман ќе се борат пет до шест клуба. Амбициите се големи и поради реорганизацијата во Втората и Третата лига, што на многу екипи им дава шанса да изборат место во повисок ранг. Според резултатите во подготвителниот период и ангажирањите за засилувања, меѓу фаворитите се издвојуваат Беласица од Струмица, Особово од Кочани, Брегалница од Делчево, Плачковица од Радовиш и Саса од Македонска Каменица. Меѓутоа, тука се и фаворитите во сенка, како Малеш од Бераво, Здравје Радево и Овчеполе од Свети Николе. Кога е во прашање третолигашкиот фудбал, секакви прогнози се неблагодарни, бидејќи првенството е долго и неизвесно, проследено со многу предизвици. Затоа, за да се стигне до целта, не е доволно само да се има добар прв состав, туку многу нешта ќе зависат и од резервната клупа. Особово зад себе има успешен подготвителен период, кој резултатски е потврден. Во првото коло ја пречекува екипата на Работник, што е противник по мерка. Со победа ќе биде направен првиот чекор кон поставената цел. Слога од Виница пак е во незавидна ситуација и ќе се обиде со сопствени сили да се избори за што подобра позиција на табелата.